Со шатори пред Собранието, граѓанската иницијатива 5 до 12 уште еднаш од државата ќе побара изедначување на правата на лицата со посебни потреби. Стратешки, долгорочни решенија за инклузија и интеграција на лицата со посебни потреби во сите сфери на општественото живеење се дел од барањата, порача Зоран Мијалков. Се планира да бидат поставени 40-тина шатори. Не ни беше дозволено да ги поставиме сите шатори и повеќе беше пет, символично поставивме пет шатори, овој пат ќе имаме околу 40 шатори, значи пак символично, можеме многу повеќе. Иницијативата добива и меѓународен карактер. Покрај македонските, се очекува да бидат поставени и шатори од неколку балкански земји. И останатите балкански земји минуваат низ турбулентни периоди и на сите нас ни треба обединување и се надеваме дека од наредниот месец на истиот датум и во другите земји ќе има кампови пред нивните собранија. Кон иницијативата досега се приклучиле над 30-тина здруженија на граѓани и неформални групи, кои претставуваат и застапуваат членови од различни категории на попреченост, хендикеп или пак посебни потреби.